И денеска, ние, социјалдемократите, лабуристите, претставниците од цела Европа, од најсеверниот дел, од Норвешка до Италија на југ, на запад Британија, Франција, потоа Австрија, Унгарија, Бугарија, сум денеска овде да пренесам една порака на вашето општество. Вие не сте сами. И она што очекуваме и бараме од властите, од владата, е да го спроведат договорот од Пржино во целата негова сложеност и во целост, што значи дека двата клучни елементи што недостасуваа досега, а тоа е ревизијата, прегледувањето на гласачкиот список и реформите во медиумите, мора да се спроведат и времето е многу кратко. И ова ќе биде критериумот според кој Европската Унија и нашето политичко семејство ќе го проценува исходот од изборите. Овдека не сме да им кажеме на граѓаните на Република Македонија: „Гласајте за СДСМ против ВМРО-ДПМНЕ.“ Тие сами треба да одлучат за која партија ќе гласаат, на која и веруваат. Јас се чувствувам горд што сум во исто семејство со СДСМ, бидејќи јас гледам дека нашата сестринска партија го слуша граѓанското општество, е отворен за гласот на граѓанското општество. И денеска, во вашето општество, ова е политичката сила која што може да ги спроведе промените што се потребни на начинот на кој функционираат институциите. Сите знаеме, сите сваќаме дека еден избор или неколку избори не се доволни за да имате одржлива, добро развиена демократија на која и се потребни многу други елементи, владеење на правото, граѓанско општество и многу други работи. Меѓутоа, без слободни и фер избори не можеме да зборуваме за демократијата воопшто. Денеска сме овде како во солидарност на СДСМ и за првата и во солидарност со Република Македонија и вашето општество. Горд сум дека Зоран, Радмила, Дамјан, целиот тим на раководството на СДСМ има храброст во последниве повеќе од година дена да застанат за своите вредности и убедувања под еден огромен притисок, меѓутоа да ја пренесат вистината на македонското општество, да разговараат со луѓето, да прифатат критики, да прифатат нови, свежи идеи за партијата да биде поотворена кон граѓанското општество и мислам дека ова е вистинскиот начин, вистинскиот метод. И исто така сум свесен дека вашата изборна платформа, која што е усвоена, меѓутоа, претпоставам, не многу луѓе во општеството имаат чуено во актуелното опкружување, навистина се осврнува на важни, болни прашања, како да се изгради пожива економија, како да се креираат работни места, како да им се помогне на најранливите делови од општеството, на економски, финансиски начин, како да се поддржат младите генерации на Македонија кои што бегаат од земјата, преку различни алатки, како да се поддржи малите и средни претпријатија и да им се дадат на македонските компании истите услови како и на меѓународните. Ова треба да биде дебатата. Вашите граѓани да можат да ги споредат платформите на двете главни партии и да одлучат што е најдобро за нив.